ќе се споменеш типско ново село, најчесто се асоцира на бањата Кежовица и на Лоджите. Тие се дел од историјата и традицијата. Меѓутоа, од 2013 година, Лоджите повеќе не се народни. Тие се дадени под концесија. Освен Лоджите, под концесија е дадена и бањата Кежовица. Разговараме со Кирил Маджунаров. Што тој смета за оваа ситуација? Како реагираат новоселци? Па вака, можам да ви кажам дека сознанието на новоселци дека Лоджите се дадени под концесија заедно со бањата Кежолица се фрапирани и не можат да сватат дека едно вакво богатство народно, што е традиција на овој дел и имиџ на ново село, се дава за под концесија. Ова е традицијата повеќе години, тука се испијани многу песни за ново село, поготово за Лоджите, многу љубовни игри, афери се споменуваат, а некој да си земе за право да ги даде под концесија, тоа е некој абсурд. Нашто сознание дека стварно постои таква можност датира некаде во ноември месец од 2015, кога оној концесионерот покуша да го најде бушотината која е била од 75 години и отвори и тогаш се дозна дека Лоджите се дадени под концесија. Луѓето се фрапирани, за жал, сите оние постарата генерација реагират, можам да кажем една жива истина, постарите новоселци зборуваат, иако имам дома по три перални, вика јас дојдам на Лоджите се исперам. Тие времења се стварно минато, али сега младата генерација знае да ја користи водата најрационално, затоа што квалитетот на водата и немам посебно што да кажам, освен дека е природна, топла вода, изворска, со температура некаде околу 70 степени и се користи за најразлични потреби. Прво се користи за перење, за капење и е многу лековита за реума, за ишијас, за кожни болести и многу од штип и околината ја користат за капење на малите деца. Собственикот на фирмата Оаза, која што е концесионер и на Лоджите и на бањата Кежовица, вели дека нема да биде ограничено користењето на водата од Лоджите. Меѓутоа, доправо треба да се види како сето ќе се одвива. Што ќе се случува доколку сепак биде ставен катанец на Лоджите? За тоа што ќе се случи, накладно мислам дека за сега не ќе можам да образложам од причина што ние имаме формирано иницијативен одбор, кој иницијативен одбор стоја за тоа што јас го зборувам и по наше мислење Лоджите треба да бидат заштитени како што е заштитен и Сарот. Затоа што ова е едно свето место, пак ќе повторам. Луѓето го третират како нешто посебно и со посебен интерес за граѓаните. Ако за бањата не може да влијаеме, тоа е друга тема што не можам многу да зборувам, затоа што тоа е преко јавното предпријатие, знае се како се стопанисува. Лоджите мора да останат оно што се. Сега, благодарение, ова морам да го потенцирам. Минатата година, после оние поплавите, со наша интервенција, да не речам лично со моја, кај градоначалникот, малку се приуреди, се направи колку толку да заличе на нешто. Инаку, луѓето до претходната година ова беше запустено место, никој не го користи, мислам никој не се интересираше за него, оставено беше како што е било пред 100 години, пред 500 години, али еве сега малку се покултурно изгледа и луѓето доаѓаат, не само од Штип, него и околината доаѓаат, дури знам и од Тетово доаѓаат. Значи од цела Македонија, ако некој сака да дојде да го посети нашиот град, сигурно има сознание за топлата вода покрај бањата и Лоджите и сум видел многу луѓе што ова не е абсурд, него некоја вистина. Многу луѓе доаѓаат и ја посетуваат. Али мислам дека Лоджата треба да остане онаква каква што е била. Ако не се искористи, има други бушотини. Имам сознание, мислам тоа од мојата генерација на времето доаѓаше геотерма од Лјубљана, има бушотини покрај Брегалница, нека ги дават, нека си ги земат. А ова мора да остане народно, народно си е било и народно ќе остане.